По пет децении, а по барање на граѓаните, денеска започна реконструкција на улицата Астибо во штипската населба Автокоманда. Денес се врши припрема за асфалтирање со отстранување на стариот и дотреан асфалтен слој во вкупна површина од 570 метри квадратни. Во текот на наредните денови ќе се нанесува нов асфалтен слој. Вредноста на оваа инвестиција, која што е издвоена од парите на граѓаните од буџетот на општина Штип, е некаде околу 400.000 денари. Станува збор за барање на граѓаните. Штипјани не го кријат задоволството што по половина век нивната улица ќе добие ново руво. 50 години не е асфалтирана. Убаво што се направи, сѐ убаво. Ја 43 години тука, иста е улицата, мислам. Повише се раскопуваше. А сега? Сега ќе бидеме задоволни од секоја. Сѐ што е добро за народот и за, не знам, да. И благодарност на градоначалникот и на цел град. Вакви и слични активности кои се базираат на барањата на граѓаните, во идниот период општината експресно ќе ги реализира, дополни Јорданов.